Албанија може да бара раздвојување од Македонија на патот кон ЕУ, бидејќи бугарската блокада која е само за Македонија поради пакетот ја блокира и Албанија, кажа премиерот Еди Рама во своето годишно обраќање. Според Рама, Албанија станала заложник во процесот по бугарското вето за Македонија. Во евроинтеграцијскиот процес работите се јасни и се наоѓаме во абсурдна ситуација поради ветото на Бугарија. Ако Бугарија стави вето во првите 6 месеци од следната година, ќе бараме издвојување од Македонија, кажа Рама.